23-годишното момче Владо Андевски, кое според Министерството за внатрешни работи било физички нападнато од пратеникот од Куманово Максим Димитриевски со свое сведоштво за инцидентот. Според него до инцидентот дошло кога тој со неговите пријатели кои биле во ресторан Палас ги повикале музичарите и порачале песна на што според неговите сведоштва ова не му се допаднало на Максим Димитриевски пошто ја прекинал музиката. Откако 23-годишното момче побарало објаснување од музичарите зошто песната која ја побарале ја прекинале, Димитриевски без како што рече првим вербално го навредил пошто и физички го нападнал со тупаници пошто му нанел видливи повреди на лицето. До инцидент дојде кога музикантот дојде кај нас да свири, си порачавме македонска песна и тогаш дојде Максим, се приближи на нашиот сал, културно му кажавме дека не сакаме да биде со нас тука. Значи, тој си отиде, го викна музикантот, ни изгаси музиката и потоа јас отидов да прашам зошто така. Тој почна да не навредува, да не псуе. И го праша зошто така прави, се заврте на кај мене, ми удри два бокса и пота што се деси таму, си викав на полиција. Два зава, еден зав ми е скршен, еден ми е малко напокнат. И во пределот на устата сум повреден, значи сцепени ми се устата и исто така имам модринки околу устата, значи во пределот на устните. Инцидентот кој според информациите на Министерството за внатрешни работи се случил еден час по полноќ, го осуди од Унијата на млади сили на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Куманово. Како што истакнаа на пресконференција, насилството на криминалците и предавниците на СДСМ мора да биде санкционирано. СДСМ се претвори во мафијашка структура која веќе нема никакви допирни точки со македонскиот народ. Врв на криминалното и злосторничкото однесување околу криминалецот Зоран Заев е вчерашниот срамен физички напад од страна на пратеникот Максим Димитриевски. Насилникот Димитриевски, без никаков повод и причина, се дрзнал со тупаници да нападне и да се пресмета со 23-годишно момче, само заради тоа што не му се допаднала македонската песна која што била нарачана. Овој скандал мора да се расчисти до крај. МВР излезе со соопштение во врска со инцидентот во кој е инволвиран пратеникот од редовите на Социјалдемократскиот сојуз од Куманово Максим Димитриевски. Според нив утро во околу 1 час од ВСВР Куманово, телефонски се јавил вработен во ресторан Палас од населбата Вера Котарка и пријавил нарушување на јавниот ред и мир. Веднаш потоа се наведува во соопштението на МВР. ЗА телефонски пријавил дека во ресторанот неговиот син ВА физички бил нападнат од страна на лицето МД од Куманово, кој во два наврати му удрил тупаници во пределот на лицето, при што му нанел видливи повреди. Полициските службеници од СВР Куманово излегле на местото на настанот и констатирале дека оштетениот бил гостин, заедно со пријатели во ресторанот и на музиката, им порачал одредена песна, но по кратко време, кога музиката престанала, тој се упатил кон оркестарот за да праша зошто запреле, пошто му се приближило лицето МД, кој исто така бил на семејна прослави во присуство на повеќе гости, го удрил во пределот на лицето два пати со што му нанел телесни повреди. По превземањето на потребни мерки и активности, обезбедени се лица сведоци кои биле присутни за време на настанот, кои го потврдиле истиот. Пријавениот настан е расчистен и против сторителот МД ќе биде поднесен со одветен поднесок. Димитриевски претходно тврдеше дека тој е нападнат, додека присуствувал на семејна веселба.